Сте на чело на министерството, ќе го ставите ли вие тој систем во употреба или веќе имате ли сознанија дека нешто му фали на тој систем? Видете, не само за тој систем, него и за многу други нерегуларности кои што се случувале во министерството и во системот земјоделство. Изминативе година и половина покрај враќање во нормала на македонското земјоделство и она што беше сериозна штета нанесена од претходната власт, работиме и на откривање и на евентуални злоупотреби кои што се случувале. Затоа што ветувањето пред граѓаните беше дека ќе провериме секој како работел во неговиот ресор. Јас можам за мојот ресор да кажам и да ве потсетам, во изминативе месеци имам поднесено преку шест кривични пријави до претходни функционери во министерството. И тоа со сериозни низа на докази кои што се веќе ставени пред јавните обвинители, односно пратени како кривични пријави за злоупотреба на Имате ли информација до каде се тие пријави од обвинителството? Па, јас немам информација сѐ уште, меѓутоа, еве, секоја прилика, секој мој настап, го користам моментот да укажам и, еве, да биде тоа уште едно укажување да се постапи по тие случаеви, затоа што навистина треба да се провери што се случувало. Сепак се работи за народни државни пари кои што можеле да завршат на некое попродуктивно место, отколку да бидат злоупотребени. Дефинитивно.